За жал, и по извештајот на Европската Унија за напредокот на Македонија, сѐ уште имаме преместување на државни службеници од едно работно место на друго, а пак некои се оставени настрана. Тоа се случува поради политизирање во службата, а не поради нешто друго, вели евроамбасадорот Ерван Фуере. Оваа забелешка Фуере ја упати на денешната завршна конференција на проектот финансиран од Европската Унија за техничка поддршка на Агенцијата за државни службеници и зајакнување на имплементацијата на националниот систем за координација на обуки. Посакаме да испратиме повик оваа пракса да престане со цел јавната служба и државните службеници да имаат една сигурност, континуитет, кој пак понатаму ќе ја зацврсти мотивацијата на државните службеници. Фуере изрази надеж дека ваквите слабости ќе се коригираат, бидејќи јасна е потребата да се зајакне јавната администрација и капацитетите на јавните службеници. И постои јасна потреба да се зајакне јавната администрација и да се зајакнат капацитетите на државните службеници, да се зголеми со тоа нивната способност да ги инкорпорираат и вградат различните промени кои се случуваат, да се постигне успех во градењето на вистински професионална јавна администрација. Тоа ќе биде едно од предусловите во предпристапниот процес и процесот на пристапување кон Европската Унија, како што покажаа искуствата на многу земји, јавната администрација е движечката сила на процесот на реформи и приклучување. Токму затоа пред сѐ потребна ни е оваа професионална и неполитизирана јавна администрација. Според вицепремиерот за европски прашања и министер за информатичко општество и администрација, Васко Наумовски Иво Ивановски, владата е подготвена за имплементација на најдобрите европски пракси, со цел воспоставување на стручна, професионална и некорумпирана администрација. Понатамошното засилување на административните капацитети е еден дополнителен предизвик и во остварувањето на стратешката определба на Владата на Република Македонија за градење на една професионална, ефективна и модерна државна служба. И овој проект во суштина ја продолжува традицијата на инвестиција во капацитетите на македонската администрација. Процесот на реформата на јавна администрација е важен предуслов за интеграција во Европската Унија и другите евроатлантски интегративни процеси. Овој стремеж наложува соодветни стратешки одлуки и доволно административни капацитети, односно способност за конкретно донесување и спроведување на квалитетно домашно законодавство, кое е усогласено со законодавството на Европската Унија, што претставува клучен предуслов за идното членство во Европската Унија. Имплементацијата на проектот, што е финансиран од ИПА фондовите на Европската Унија, како што беше соопштено, е во насока на создавање модерна и професионална администрација. Според годишната програма за 2011 година, предвидени се 18 видови обуки од областа на јавната администрација, кои се наменети за околу 1200 државни службеници.